По 16 дена поминати зад решетки, бизнисменот и советник на ДУИ во Обштина Охрид Нефи Усени и неговиот брат Ибро излегуваат од притвор. Понудиле гаранција, делове на објект во центарот на Охрид вреден 850 000 евра, што била доволна за Охридскиот суд да ги пушти да се бранат од слобода. Кривичниот совет на судот ја прифатил гаранцијата, откако со тоа се согласило и обвинителството кое дало позитивно мислење. Образложението на обвинителството е дека против браќата сега има обвинение. Јавното обвинителство ги прибра сите материјални и вербални докази и поднесе обвинение. Позитивното мислење е дадено бидејќи оценето дека гаранцијата ги исполнува сите необходни услови за обвинетите да се бранат од слобода. Браќата Усени беа во притвор од 26 август, кога сами се пријавија по 5 дена бегство. Првата гаранција од 30 000 евра Охридскиот суд ја прифати, но Битолска апелација ја одби. Сега како слободни граѓани ќе треба да се појават на првото рочиште закажано за 22 месецов. Ќе одговараат за кривично дело насилство, односно физичкиот напад на охриѓанецот Спирко Топаловски. Топаловски во полиција првично пријави дека бил физички нападнат и дека добил закани со оружје во присуство на неговиот малолетен син. Но додека браќата Нефи и Бру Усени беа во бегство, тој ја промени изјавата, тврдејќи дека не видел оружје и дека се работи за недоразбирање.